Задоцнета вегетација кај оризот предизвикуваат секојдневните врнежи во кочанскиот регион. Наместо сончево и топло време, што би ја помогнало фазата на создавање клас кај растенијата, неповолните циклонски активности го забавуваат нивниот раст. Тоа наесен негативно ќе се одрази на произведените количини, се жалат оризопроизводителите. Во време сега спрема ситуацијата на со дождовето дека ќе касне и приносите ќе се многу минимални. Многу дождове за тепаго ризо, што ја знам. Сега народот фрла ѓубриња, а не се знае дали ќе жнее. А још фрла ѓубриња, те сега фрла ѓубриња. Трошкове прават, а дали ќе жнеат, никој не знае. Кога ви мало сонце повише, ќе биде потопло, времето ризо ќе се избегаш. А сега моментално, временските непогоди закочуваат процедурата на класењето на ризо. Освен оризопроизводителите, за штети од врнежите се жалат и производителите на градинарски култури. Овие ден што шковарна дождо и поплави ги пиперишта тоа, и го пиперо скапа нагло со чушки со се. Во Кочанско годинава под ориз се засејани близу 4000 хектари, па освен нивната задоцнета сејдба пролетва, сега и пролонгираната вегетација може да го намали приносот кај кочанското бело злато. Производителите на градинарски култури пак, посебно на пиперот, застапен на над 300 хектари, се жалат на потфрлање во производството и до 70%.